Со велосипедско дефиле и марш Општина Струмица го одбележа 21 септември, Светскиот ден без автомобили. Овој ден традиционално се одбележува во рамките на Европската недела на мобилност, која трае од 16 до 22 септември, а годинава се одржува под мотото „Комбинира и движи се“. Ние секоја година го поддржуваме овој настан. Имаме наши активисти околу пет-шест луѓе моментално. И ова треба да е секој ден, не само еден ден. Значи, се почна да се користат велосипеди кога се може, нели, без автомобил да се користи велосипед. И тоа е рекреативно, по потреба нешто, околу 200 и повеќе учесници. Сите се од школите од тука од градот. И имаме од велосипедските клубови што сме во Струмица. Бројот на велосипедисти се зголемува секој ден. Тоа е. Чест ми е да бидеме од овој настан денеска како здружение, бидејќи ние сме здружение што ја поддржува екологијата. Моја препорака е да користите почесто велосипед за на работа и за низ град. На почетокот од денешниот настан, член на Советот на Општина Струмица ја пренесе пораката за помалку користење на автомобилите и наместо тоа граѓаните повеќе да пешачат или да користат велосипеди. Тој додаде дека целта на овој настан е да ја подигне свеста кај граѓаните за зачувување на животната средина и нивното здравје. Како и секоја година, така и ова, и Светскиот ден без автомобили, и Европската недела на мобилност се одбележуваат и во нашиот град, во организација на Општина Струмица. Токму поради тоа, имам задоволство да ве поздравам и од името на градоначалникот на Општина Струмица, господинот Коста Јаневски, пренесувајќи ви ја неговата порака, помалку да ги користиме автомобилите, а повеќе да пешачиме и да возиме велосипеди. На тој начин ќе ја заштитиме нашата животна средина и ќе направиме значаен влог во зачувување на нашето здравје. Јас се надевам дека со тоа ќе ја покренеме свеста кај сите граѓани за промена на нашите секојдневни навики, за да можеме еден ден да се пофалиме дека Струмица е позитивен пример и на тоа поле. Со уверување дека секоја преземена акција за намалување на последиците од климатските промени ќе ги даде посакуваните резултати, ве поканувам да го започнеме велосипедското дефиле и маршот по улиците на Струмица. Велосипедското дефиле и марш денеска се одвиваа по улиците на град Струмица.